Црвениот тепих го заменија со црвена јамболија, секогаш оригинални и позитивни. R&B дуото ДНК вчера вечер го промовираа нивниот нов албум, наречен Срце. Продуцентот на новиот материјал е Лазар Цветковски, а Панчо се подпишува како автор на музиката и текстот на сите песни. Се вика Срце пошто е работено цели 3 години со Срце. У меѓувреме ни се случија многу работи, убави, неубави, стрекни, весели. И едноставно има една песна која се вика Срце, но размислитме, гледавме како најубава, најлесно и најзапамтливо ќе биде и затоа го крстивме Срце. Сите почуваат промоција со црвен тепих, вие се одлучите за црвена јамболија. Глеј, ние... Ние сакаме портокалева. Да. Не можеме да најдеме портокалова, ама ние пошто сме деца од улица и секогаш не ни се допаѓа тој ред карпет или црвен тепих, пошто никој кај нас, да не е тоа погрешно, не заслужува такви работи, само е глума. Ние сме, реков, на улица израснати, домашен амбиент и сакаме домашно да ги приеме. Јамболија е права етно ствар. Ни фали сладко од смокви, ама не можеме да најдеме некоја господја од село за да дојде. Или баби. Портокалова? Па чисто да... Портокалово, сонце, топло... Нема символика да дречи. Сакаме да биде по-домаќински, да се седја луѓе дубови, да дојат као дома и да уживаат. А не да биде формално, нели? Неколку песни веќе добија и видеозаписи, а вчера на промоцијата премиерно присутните го погледнаа спотот за песната Старлета. Вечера, значи, ќе гледаме спот за, да кажам, летната носечка песна Старлета. Мислам дека ќе ви се допадне у наш препознатлив стил со голи девојки и тие такви работи. Таа да, мислам дека ќе ви се допадне. Она е Старлета, неа ништо не измета, на секој Албумот Срце содржи вкупно 16 песни и две бонус траки, 6 од нив се сосема нови.